јас сум Душица. Средното образование го завршив во гимназијата Јосиф Василовски во Девкелија, каде што добив добра основа за студирање. Запишав на медицина во Љубљана, Словенија и моментално сум четврта година. Кога се присетувам на времето што поминало и на периодот во гимназијата, разбирам колку вредно било тоа што сме го научиле, што сме имале можност да глумиме, да пееме, да креираме нови работи, да бидат слушнати нашите идеи, ставови и размислувања. За нас се грижеле прекрасни луѓе, професори од кои сме добиле знаење, насоки, посветеност и љубов, со кои сме ги учеле процесите во природата, културните вредности во минатото и сегашноста, математичките закони и со кои сме учеле како да ги препознаваме убавите работи, како да станеме подобри луѓе. Благодарам и знам дека секој што ќе дојде во нашата гимназија ќе се чувствува добредојден и на вистинското место.